Ибн Абас пренесува дека Аллаховиот пратеник Мухамед рекол: кој ќе го мрази својот препоставен за нешто, ако не е јасен куфр, нека се стрпи, зашто нависи на оној што ќе биде непокорен на предпоставениот, ќе умре со джахилиетска смрт. Ебу Джер рекол: реков, Аллахов пратенику, нема ли да ме поставиш одговорен за нешто? Ме удри по рамото и рече: о, Ебу Джер, ти си навистина слаб, а таа обврска е голем аманет, а на судниот ден ќе биде понизност, срамота и каење освен за оној кој ќе се прифати на тоа, а способен е за тоа и го извршува она што е во тој поглед обавезен. Ебу Сеид и Ебу Хурејре пренесуваат дека Аллаховиот пратеник рекол: Алла не го испрати пратеникот, ниту постави халифа владар, а да немаше две врсти на групи, советници, пријатели. Советници кои му наредувале и советувале добротворство и потикнуваше на него, и советниците кои му наредуваа зло и потикнуваше кон него, а сочуван од нивните злодела ќе биде оној кој го сочува Алла. Ебу Муса ел Ешари пренесува: влегов кај Аллаховиот пратеник со уште два човека од моето племе, па еден од нив рече: Аллахов пратенику, дај ни власт, постави не за заповедници, емири, над нешто што Аллах Суханаху ва Таала ти даде наместништво. Потоа и другиот го рече истото, а Аллаховиот пратеник рече: навистина, валлахи, ние не даваме управување и власт над ова работа, наместништво над муслиманите, никому, никој ни нема, никому кој ја бара или стреми или пожелува тоа. Ибн Умер пренесува: Аллаховиот пратеник Мухамед поминал покрај еден енсарија додека го советуваше својот брат за срамот, па Аллаховиот пратеник Мухамед му рече: пушти го, навистина срамот е дел од иманот. Имран бин Хусейн пренесува: Аллаховиот пратеник рекол: срамот донесува само добро, а во преданието на муслим стои: срамот е цел добар хаир, или рекол: секој срам е добар. Ебу Хурејре пренесува дека Аллаховиот пратеник рекол: иманот се состои од 70 и неколку гранки делови, или 60 и неколку делови. Највредно е тврдењето дека нема друг бог освен Алла, ла илаха илалла, а најниското е отстранување на препрека, она што пречи на патот, а срамот е дел од иманот.